Полициската станица од општа надлежност Кочани ги известува граѓаните, а посебно учениците и останатите припадници на помладата популација, дека во пресрет на новогодишните и божиќните празници голема е веројатноста за зголемена употреба на пиротехнички средства. За таа цел, полициската станица од Кочани апелира и укажува до јавноста дека неовластената употреба на пиротехнички средства е казнива согласно Законот за прекршоци против јавниот ред и мир, Законот за заштита од експлозивни материи и Кривичниот законик на Република Македонија, односно за физички лица се однесуваат следните законски одредби. Согласно со Законот за прекршоци против јавниот ред и мир, член 31, кој неовластено пука од огнено оружје, употребува пиротехнички средства или сличен експлозив или запаллив материјал, или на сличен начин го нарушува мирот и безбедноста на граѓаните, ќе му се изрече глоба во износ од 200 до 500 евра во денарска противредност, и член 32, кој на јавно место неовластено приреди огномет, факелијада или слична приредба или не преземе мерки за безбедноста во смисла на членот 39 од овој закон, каде што е предвиден начинот и постапката на пријавување и одржување на самата приредба, ќе му се изрече глоба во износ од 100 до 400 евра во денарска противредност. Согласно со Законот за заштита од експлозивни материи, член 69, став 1, точка 4, оној кој набавува експлозивни материи заради употреба без одобрение, ќе му се изрече глоба во износ од 200 до 400 евра во денарска противредност. И согласно со Кривичниот законик на Република Македонија, член 396, став 1, тој кој што неовластено употребува, држи, продава, набавува или врши размена на огнено оружје, муниција или експлозивни материи, ќе се казни со казна затвор од 1 до 10 години. Став 2 од истиот член, ако предметот од делото од став 1 е поголема количина на огнено оружје, муниција или експлозивни материи, или кои на граѓаните им се забранети, ќе се казни со затвор од најмалку 5 години. И став 4 од истиот член, ако предметот на делото од став 1 на овој член е поголемо количество на распркувачки материи, наменети за дозволени забави, свечени и други активности, сторителот ќе се казни со парична казна или со затвор до 3 години. Апелираме до сите граѓани да ги почитуваат законските прописи, да соработуваат со полицијата доколку забележат лица кои на тезги, во продавници, од магацини или во други услови продаваат пиротехнички средства или доколку забележат лица кои такви средства неовластено употребуваат. Истите да ги пријават лично на терен на полициските службеници или преку бесплатниот телефонски број 192. Посебно се апелира до малолетната популација да се воздржат од купување и употреба на петарди, бидејќи постои голема опасност од предизвикување на штетни последици, од кои најмногу по здравјето на луѓето. Командир на полициска станица Кочани, Горанчо Јакимовски.